Добро вечер, спорт дебата, 60 минути, кои ќе ги посветиме за анализа на настапот на машката ракометна репрезентација на Македонија на 25-то светско првенство во Франција. Ја остваривме примарната цел пласман во втората фаза, но дали 15-тото место на Мундијалот и елиминацијата од Норвешка во осми на финалето беше крајниот дострел на нашата селекција и одрас на реалните можности. Дали се потребни подлабински промени и подлабок рез во составот и колку на вистина ги искористивме сите расположливи ресурси во репрезентацијата, вечерва дебатираме со гостите во студиото на 24 вести. Risto Magdinčev, ракометен тренер, добро вечер. Владко Неделковски, доцент по предметот ракомет на Факултетот за физичка култура, добро вечер. И Горан Антевски, мој колега новинар. Здраво. Пред да започнеме, колегата Владко Арсов направи еден усврт за настапот на Македонија на светското првенство во Франција, кој ќе биде добра основа за разговорот кој што ќе го почнеме вечерва. Предлагам да го проследиме прилогот. Според пропозициите на ИХФ, прв критериум за одредување на пласманот од 9-то до 16-то место се бодовите освоени во групната фаза, меѓутоа само против екипите кои се пласирале во осми на финалето, односно на позициите од 1 до 4. Тоа значи дека во оваа калкулација на Македонија и се бришат победите на Тунис и на Ангола и се смета само бодот против Исланд. Од тука, ако се мериме за сите трето и четврто пласирани репрезентации од групната фаза, пред нас се сите кои остварија барем една победа во надпреварите што се бројат, а такви се Русија, Белорусија и Египет. По нив се Македонија и Исланд изедначени со по еден освоен бод и затоа мора да се активира вториот критериум – гол разликата, повторно само во надпреварите со екипите кои избориле осми на финале. Македонија загуби 7 разлика од Словенија и 4 од Шпанија за тотал минус од 11, додека Исланд има вкупен минус од 7 гола и затоа тој е пред нас во пласманот. Според овие критериуми, ниту еден бод нема Унгарија, Катар и Бразил и тие требаше да бидат 14-ти, 15-ти и 16-ти. Арнома, унгарците и катарците направија сензација елиминирајќи ги Данска односно Германија. Затоа сега тие одат во четвртфиналето, германците ќе бидат 9-ти, данците 10-ти, а Македонија ќе падне на 15-тата позиција. Македонија заврши 14-та во Шпанија пред 4 години, во Катар во 2015-та бевме 9-ти, а во Хрватска во 2009-11. 15-то место на Мундијалот во Франција. Ристо, каква поука извлековме од настапот на овој Мундијал? Две победи, три порази, едно реми. Влез меѓу 16-те најдобри. Па добро, поука сега. Поука, ние после секој светско првенство извлекуваме некоја поука, меѓутоа целокупната јавност, сите ние и овај љубителите на ракометот во Македонија бевме припремени дека влегувањето во втората фаза представува успех за репрезентацијата. Што фактички се оствари тоа и сега ако го гледаме од тој агол, можеме да кажеме дека е настапот на репрезентација успешен. Меѓутоа ако го гледаме 15-то место, тогаш настапот воопшто не е успешен. Значи, не можеме да... Мораме... Јавноста беше задоволна со влез во вториот круг. Меѓутоа, пласманот е 15-то место. Ако Катар бевме 9-ти, значи, ова имаме голем чекор назад. Така да... Не можам да кажам дали е успешно или не е успешно. Значи, тука не можам да... Резултатски е неуспешно. Влезот во втората рунда е успешно. Селекторот Лино Червар по завршувањето на настапот на Македонија на Мундијалот изјави дека за него осми на финалето не е неуспех, поточно дека е задоволен од елиминацијата од Норвешка и неостварениот пласман во четврт финалето, тој го дефинираше како подвиг и рече дека е генерално задоволен од оно што сме го прикажале на Мундијалот во Франција. Дали се согласувате? Па добро, можем да кажем дека пласманот конечен на репрезентацијата на Македонија може би е реален, може би е во рамките на оние очекувања, меѓутоа, се едно е дали ќе бидеме ние 15-ти, 12-ти или 11-ти. Успешноста по мене сметам дека требаше да се и треба да се мери според тоа, дали ние имаме некаков отскок во однос на играта, подобрување, посебно во оние клучни млади играчи кои што, по кои што сите ние имаме и гајме надеж кај ќе бидат носители на играта на репрезентацијата во наредните 10 и 15 години, кога може би Лино Червар веќе ќе биде да е жив и здрав да биде во длабока пензија. Сметам дека без разлика на тоа кое место ние ќе завршевме, без разлика на тоа во случај да не поминеме во четвртфинале, се едно е дали сме 9 или 15, меѓутоа тој помак и
созревање на играчите млади кои што очекувавме помак во, во начинот на игра за репрезентацијата, сметам дека не го видовме и мислам дека тука треба да го бараме проблемот, односно да гледаме што е она што треба да се смени во тој дел за да овие играчи кои што се едината на македонскиот ракомет бидат сервисирани на тој начин за да израснат во врвни играчи еден нов Кирил Азаров или Меркудовски и така натаму. Горан, во, во која мера бевме успешни, во која мера бевме неуспешни, односно што би го, кој момент би го прогласил за позитивна вибрација, што за негативно? Па и пред почетокот на оваа емисија разговаравме што е успех, што е неуспех. Би се согласил со господинот Магдинчев дека успех е влезот во тоа осмино финале, бидејќи тргнавме на ова правенство со цел да се пласираме во топ 16 фазата, тоа ни беше како некој таргет, тоа го остваривме. Неуспех е по мене што не видовме млади играчи, не го видовме подмладувањето. Не би сакал да кажам дека некој со 39 години е млад или стар, има само добри и лоши ракометари. Меѓутоа, оние ракометари кои што требаше да добијат шанса, кои што играат во Метлург, кои што Лина Чера упорно тврди дека е репрезентацијата, дека тоа костурот на репрезентацијата, ние не го видовме на ова светско првенство. И неуспех е по мене што не добивме некој играч кој што ќе се наметне за следните квалификации за ова европско првенство за кое што исто така се бориме во Хрватска. Ние можеме сега да зборуваме дали 15-то место е добро или лошо, меѓутоа дали сме играле добро или сме играле лошо, никој нема да го памети тоа како сме играли, сите ќе паметат резултатот кој што сме го постигнале. Селекторот во негови изјави по завршувањето на надпреварот со Норвешка упорно тврди дека ние игравме добро против Шпанија, одлично едно полувреме, па никој така не одиграл, ние одигравме модерен ракомет. Меѓутоа, исто тој селектор заборува дека на Европското првенство во, во Краков ние одигравме 50 одлични минути со Франција, одигравме малте не 58 минути со Полска, меѓутоа загубивме. И тоа се заборава играта, се памети само, само резултатот. Оно што по мене требаше ово првенство да го донесе е да видиме млади играчи кои што, со кои, на кои што треба да се работи, со кои што, на кои што треба да им се даде можност во иднина, да бидат некој костур на ова репрезентација. Затоа што ние на ова првенство видовме една малтена иста репрезентација која што играше и во Гданск и играше во Европското првенство. Нема тука некои поместување. Да, имавме неколку млади играчи, ја не би ги делил на дебитанти и на оние кои што играле, би ги поделил на млади кои што доаѓаат и некои кои што се веќе подолго време во репрезентацијата. Ние тие млади, освен во Талевски, Другишки и Неловски, кои што и не добија некоја минутажа, Мартин Поповски одигра онако колку што му дозволија, шутна два пати таде гол, меѓутоа тоа е премалку за да го видиме неговиот квалитет. Има тука играчи кои што можеби требаше да бидат повикани, не беа повикани, меѓутоа тоа се одлуки на селекторот, за кој што мислам дека треба малку подлабоко да даде анализа, па јавноста да каже дали бил во право или не бил во право. Иако и да биде таа анализа, мислам дека сепак тоа ќе биде нешто, се вртиме во круг, меѓутоа не го кажуваме оно вистинското. Ристо, ваше на дополнување на одговорот на Антевски, има ли светла иднина во моментов овој состав? Дали ветува прогрес во, во скоро иднина? Па ја вака, мислам дека на, на, вака на, во Македонија се немаат појавено 4 бека долго време, како што се, значи, повредениот Кузмановски, Талевски, Кузмановски, Другишки и Неловски. Значи, тоа е навистина една, една генерација која што обеќава многу. Значи, по, по сите параметри, да, да, како играчи, како физикус, како таленти и сите тие рам. Меѓутоа, овај, по мене се се уште млади да они бидат носители на играта. Многу млади. Затоа што еден едноставен пример ќе кажам. 99-та година ние бевме 12-ти на Европско првенство во Италија,
2009-та се појави генерацијата Кире Лазаров и компанија кој што направија, почна да прават резултати. Значи, во период од 10 години, Кире тогаш имаше 27 години, мислам, 20 и... Да. Значи, се уште се млади да они го носат теретот на, овај, на одлуки. Можам да ви направам плејада од играчи како Дизингер и компанија кој беше Дизингер 2011-та најдобар играч на свет на младинското првенство во, во Грција. Сега он има 25 години, 24 години. Сега е нос еден од десетелите на играта на Кил. И, и плејада други. Значи, премлади, ја не, не велам дека не треба да добијат минутажа. Треба да добијат, сигурно. Меѓутоа, премлади се да они одлучат за играта на екипата, за резултатот на екипата. Сепак е тој голем огин за нив. Треба постепено. Значи, дека поседуваат квалитет, дека се перспектива, тука не се сомнивам воопшто. Меѓутоа, Горан убаво кажа, значи, требаше повеќе да ги видиме, ако веќе одевме на таа варијанта, значи, требаше повеќе да ги видиме, па макар они нека да го изгубат над преворот. Меѓутоа, тоа фактички не се деси. Меѓутоа, пак сакам да кажам, не треба тие млади играчи да се форсират, не треба премногу да бидат експонирани во новини, во јавноста, на телевизија, треба постепено да им се дозволи да созреат, нормално, со јак тренинг, со нормален тренинг, со надпревари во, во интернационални надпревари, за да дојдат до тоа ниво, да почнат веќе они да, да ја креираат играта на репрезентацијата и да имаме резултати. Сега да не ги направиме и други титули, Велковски, Поповски, така. Да. Значи тоа е една целина се ствара. Меѓутоа, треба време, ја зато ја не сум, како да кажам, не можам да бидам многу критичен према нив, затоа што на вистина се млади. Јас сум правил млади играчи, знам како се прави играч, треба време за нив. Меѓутоа, перспектива да. Владко, се согласувате ли дека вината не ја понесува младите во тоа што не доволно искористија шансата, дека премногу беа изгорени во желбата за докажување, дека не го дадоа тој максимум, затоа што беа под, ајде да го речам, некаков притисок, им беше повеќе потребна онаа поддршка од искусните кои што несомнено го понесува товарот, или вината ја бараме кај селекторот што може би не доволно ги гореше, да речам, во оган? Видете, не зборуваме тука сега за вина на играчите или па за вина на селекторот, зборуваме за една фактичка ситуација која што е. Факт е дека оваа генерација после 10 години која што доаѓа е иднината на македонскиот ракомет, со сите оние млади од генерација 98 се надевам и од 2000-та кои што доаѓаат и со своите резултати пласман на светско првенство после 10 години, и тоа пред 10 години ние бевме домаќини, заради тоа и 2007 бевме младински, учествувавме на младинско светско првенство. Иначе единствен пласан на светско првенство ние 97 година во Турција. Таа е баш таа генерација која што до сега го носеше теретот, подкрепена со оние младинци кои што беа во Полска, меѓутоа тоа беше кадетско првенство каде што беа Миркуловски и каде што ги водеше Илија Темелковски. Значи, среќата наша е таа што доаѓаат млади генерации. Металург го направи својот дел во стварање на овие млади генерации. Еден Ацо Јовиќ направи една одлична генерација. Зборуваме сега како физикуси и како селекција. Треба да разговараме за тоа на кој начин тие ќе се развиваат и кој ракомет ќе го играат, затоа што ја од тоа што гледам сите овие што помина во втора фаза, сите играат еден ист модерен ракомет. Единствено ние одскокнуваме, прашањето е зошто? Инаку дека се млади, точно е дека се млади, сметам дека не го дадоа својот максимум не заради притисокот од јавноста или очекувањето од резултатот. Мислам дека Лино многу добро тоа го одработи што на почеток ги тргна притисокот, не стави во ситуација на аутсайдер и кажа дека успех би било втора фаза што го направив. Проблемот е што мислам дека играта која што тоа форсира воопшто не е наместена за да се истакне било кој од нив. Значи дали Талевски, дали Неловски, дали Дрогришки. Едноставно високи играчи по 2 метра да ги носите во игра кај што треба да бидат фајтери и да играат на 6 метра, да примаат топка од десна страна, подредена игра на Кирил Лазаров, нешто што во своите клубови, односно во Металург, не го играат затоа што скрос е обратна играта во клуба. Тоа е нешто што не може да го направите за 10 дена и не може да го направите со играчи од 2 метра. Значи сметам дека тоа што тие не покажаат тоа што можат во иднина е резултат на поставеноста на играта на македонската репрезентација. А резултатот што беше посакуван се постигна, меѓутоа ја ќе бев посреќен и да не влезе во втора фаза, меѓутоа да испливаш и да се истакнеше некој од младите со своите игри. Чисто информативно, само статистички да се надоврземе,
Талески 33%, од настапите Неловски 25%, Драгришки 40%, Поповски 100%, со два надпревари помалку од другите млади играчи. Антевски долги години сте дел од големите надпреварувања, редовности на европските и на светските првенства. Дали мислите дека тапкаме во место? Односно, секоја година желбата и најавувањата ни се да се мине она прва фаза, како да не доаѓаме до ниво на чекор напред. Па сега... Уште во најавите претргнувањето. Некако сме навикнати, кога тргнуваме на првенства, да кажуваме дека сакаме да влеземе само во таа втора фаза. Некогаш сме, може би, преоптимисти. Меѓутоа, мислам дека може би треба да признаеме дека ние сме една просечна репрезентација. Значи, не сме некоја од врвот на Европа, на светот, не сме ни од дното, ние сме една просечна репрезентација на која што некогаш и треба да се наместат коцките, да и се погоди денот или на играч или на неколку играчи, за да го направиме, може би, тој исчекор напред. Ја мислам дека во Катар бевме најблиско да го направиме тој исчекор. Мислам дека тогаш некако бевме најспремни, најзрели. Овдека и не очекував четвртфинале. Реално осмина финале беше сосема коректно. Ќе го задржавме тој континуитет. Тапкањето во место е што постојано зборуваме за некои промени, постојано зборуваме за нови играчи, постојано зборуваме за подмладување, меѓутоа не го гледаме тоа. Сега првпат се зборува за подмладување, за отварање на репрезентацијата, која што до сега наводно била затворен круг. Да, јас би рекол дека одреден период навистина беше затворен круг, кај што тешко се влегуваше, лесно се излегуваше. Сега видовме доста популистички мерки при правење на тој поширок список од 28-30 играчи, каде што имавме играчи кои што играат во домашното првенство. Не знам селекторот колку успеал сите нив да ги гледа, да ги следи, меѓутоа мислам дека можеби повеќе требаше да се потпре на играчите кои што веќе ги знае и сите замерки кои што беа, на пример, зашто ги земал овие голмани, не ги земал другите, зашто не го земал овој играч. Јас пак ќе кажам дека не држи муабетот дека имаме играчи кои што играат во слаби лиги. Сеха лига и Лига на шампиони се сосема коректни, да не речам, навистина јаки лиги. Метлург игра во Сеха лига, Метлург игра во Лига на шампиони. Значи имаат голем број на надпревари кои што може да ги играат и да добијат искуство. Дека тапкаме во место, би рекол дека тапкаме. Гледам тука една мала, некоја мала светлина која што се појавува. Ние колку да го критикуваме сега Лино, не го сакаме, го сакаме, меѓутоа се обидува им дава шанса на тие млади. Како им дава шанса, колку им ја дава шансата, веќе тоа некој друго прашање. Мислам дека вистинската слика, дали сме на добар пат, ќе бидат овие квалификации за Европско првенство, кои што се веќе почнати. Доколку ги поминеме овие квалификации и се пласираме во Хрватска, тогаш ќе кажеме дека, јас би рекол дека имаме некое успешно, не е тоа подмладување, меѓутоа успешно освежување на репрезентацијата. Ако не ги поминеме, тогаш значи дека навистина негде е сгрешено при изборот и при правењето на репрезентацијата. Во моментов мислам дека само како, ако го гледаме само како светско првенство во Франција, не би можел да дадам некој одговор дали сме на вистински пат, дали тапкаме или па одиме напред. Имаше тука добри работи, имаше доста лоши работи, нормално. Меѓутоа, ете, бидејќи селекторот е само 5-6 месеци, да не сме дека премногу него го критикуваме, да му дадаме шанса, јас би рекол дека овие квалификации за Европско првенство што играме, кај што сме во група со повторно со Исланд, со Чешка и со Украина, ако ги поминеме, тогаш ќе кажам дека тој процес на освежување на репрезентацијата е успешен и веќе тогаш можеме да разговараме за проектот Токио 2020, кој што е дел од некоја поголема слика на Лино Чаро, кој што не сака можеби премногу да експонираме, меѓутоа мислам дека му е тоа. А ако беше Токио 2020, тогаш сега на ова светско првенство требаше да биде барем 5-6 играчи во првата постава кои што се млади, кои што немаше да бидат повторно таа генерација која што играше 2012.
Како го коментирате фактот што ростерот не беше мал со оглед на тоа што Филип Меркуловски и Дејан Манасков не беа во игра за последниот натпревар со Норвешка, а бевме заминати со 19 играчи за разлика од сите други репрезентации кои што беа со 16 или 17 играчи пријавени? Сега ја како да го коментирам? Па не знам, значи, ако сме имале 19 играчи, дамо, сигурно дека се провлекуваше дека Дејан беше малку повреден, па повеќе повреден, Миркуловски, тие три играча таму, мислам, седеа веројатно, можам да кажам, джабе. Едино Пешевски влезе, беше замена, односно не, Арнаудовски беше замена. Пешевски го замени. Да, единствено. Така да, видите, затоа се направи фонд од 16 играчи, значи, уназад не знам колку години, 16 беа 14, па 16, ради тоа што динамиката на ракометот отиде многу напред, многу е, ракометот е фактички, малтене полека се доближува до кошарката кога се однесува до тие полуконтри, конти, брзи центри, така натам и така натам. Потоа, затоа се тие 16 играчи, за да се одберат 16 квалитетни играчи, да ростерот биде поголем, за да на едни вакви надпреварувања, кај што се минимум 7 надпревари, да ти можеш да ги издржиш тие 7 надпревари, или 8, колку се, мислам дека 7, 8 е до финалето, или повеќе. Добро, не е битно. Сакам да кажам, значи, за да ги издржиш во едно темпо, во еден ритам и за да тактичкиот дел ти биде поголем дијазапазонот на тактичкиот дел, за да, што ја знам, против таа репрезентација одигра со овај седумка или двојка или тројка или така натом и така натом. Меѓутоа, ние тоа не го направивме. Ние повторно имавме само една седморка, која што главниот, ако земе Кирил Лазаров играше сите надпревари по 60 минути. Прилика, така би... Околу 4-40 да, минути имаше просто. Меѓутоа, и сега кога дојде да правите надпревари, ние веќе, фактички надпревар против Норвешка, дојде до израз дека ние сме веќе преморени, вториот дел, фактички како да застанавме. Значи, ростерот на играчи, Горан Убава кажа, тие играчи требаше да ги видиме повеќе во екипата. Значи во репрезентацијата. Па мак, ја не знам, не е тоа нека огромна разлика помеѓу да кажеме Ојлевски, овај Манасков или што ја знам, десното крило Поповски со Језда е разлика, ама не е толку драстично да тој не може 15-тина минути да го замени. Ако можеме овие трите бека да ги ротираме, овие млади бекови, плюс ово таму што еден Филип Лазаров беше, или зашто да не ги ротираме, или Митков, зашто да не ги ротиравме сите играчи за да биде посвежи и да стекнуваат искуство, да видат начинот како се победува, како се губи надпреварот, за да потоа да имаат на наредниот надпревар да не ги прават тие грешки. А вака ти влегува 5 минути и го вадиш надвор, 5 минути го вадиш надвор, една психичка бариера се ствара кај младите играчи дека не смее да погреши. Така да тука веќе доаѓа до проблем и тие грешките фактички противниците нас не казнуваа. Значи, ростерот од 16 играчи требаше да се искористи не само на ова светско првенство, значи треба да се искористи максимално. Затоа што тие 16 играчи мурат, ако не равноправно, ама нека биде 40-60 да играат, онда сигурно дека ќе го држиш темпото, ќе го држиш ритмот, резултатот ќе го држиш под контрол. Ама и прв пат на првенство одиме со 19 играчи. Да, тоа прв пат, мислам дека тоа е... Никогаш до сега сме немали 19, да, макси тоа... било 18, дури на... Знам дека кога беше Катар, Ивица Оберон бараше 19, па не му дозволо, па едве 18 отидоа. Меѓутоа, мислам дека од друга страна Магдинчев бил тренер, знае, во ракомет не играат пикери и голмани. Бекови. Играат бекови. Имаме само еден бек. Да. Имаме Ристо Арнаудовски, ништо повеќе. Значи, со три пикери да играме на надпревар, мене ми е малку чудно, а бековите се тие кои што... Да, нашата игра се здаснива да одиме преку пикер и... Ама ако немаме бек кој што ќе додаде, джабен е пикер. Тука е, мислам, некои работи, сметам дека не се добро поставени, може би ќе ме демонтира некој, ќе каже, па така ми играта, така е на местно. Да, меѓутоа, во ракомет играат бекови, ако немаш ти добар бек, не можеш да имаш ни добро крило, не можеш да играш ни добар пикер, а ние реално, откако го изгубивме
значи Миркуловски, сватихме дека ние немаме добар среден бек. Па ги минува Филип Лазаров на среден, па го минува Талевски на среден, па идеше Другишки и направихме карма каша на таа бековска позиција. Се е тоа импровизација. Која што никогаш не играла. Јас пак ќе кажам дека мислам дека од сам почеток мислам дека околу изборот на репрезентацијата имаше проблем. Од некој можеби прерано се откажа, некој можеби требаше да добијат шанса, некој беа викнати па им се заблагодарија. Чудно е. Значи не дека некој има против некој играч, меѓутоа ако веќе се подмладува, јас мислам дека како трет голман требаше да биде Томовски. Значи ако младинскиот репрезентативец игра во Метлогруп, веќе Лино го знае, на квалификациите во Скопје покаже на одлична форма, тоа требаше да биде трет голман. За голманите мислам дека е тоа сосема друга приказна и тоа. Добро, голманите се друг свет, нормално е, да, како играчи. Меѓутоа мораш да го имаш за да види каква е та како изгледа светско првенство. Ако веќе ти се надеваш на него да брани на такви јаки утакмици, би требало да го има искуството. А веќе во 19 ако носиш голман кој што не планираш да влегува, подврземи бек или ако веќе има тука многу дилеми, многу прашања кои што не се одговорени и има многу прашања кои што не се ни поставени, што би рекол Владко. Работата е што многу малку поставуваат прашања, а уште помалку ги одговараат. Односно, одговорот е некоја завиена форма или реторички. Јас прашање, тој мене со прашање, така да. Дано, Горан, имаме впечаток дека по завршување на секој голем настап на репрезентацијата никогаш до крај не се отвораат картите, секогаш или не се даваат изјави, што е веќе коректно според мене, ако не даваш изјава, тогаш не давај, или ако некој нешто најавува, тогаш секогаш се полуотворен изјавите и никогаш до крај не се расчиствува работата, се согласувате ли? Па заедно сме биле на многу настани, знаеме како функционира тоа, знаеме дека многу работи остануваат под тепих, не се вадат од едноставна причина што сакаме ние да признаеме или не, во секоја репрезентација си постојат главни играчи, кои што нормално тие се главните и се ако ти се скараш со некој од нив, во иднина тешко ќе го најдеш местото во репрезентација. Мислам дека се плашат, дури и младите играчи се плашат да разговараат, затоа што потоа имаат проблеми во клубови, со тренери, со селектори, со раководни лица за секоја информација. А од друга страна, ако се сетам какви се изјави има дел од репрезентативците пред неколку години, дека овој го сака за селектор, оној не го сака за селектор, овој е добар, оној е лош, сега тој што беше лош е најдобар, имале најдобри можни подготовки до сега воопшто што постоеле, па со Магдинчев разговаравме какви беа подготовките 2012 кога бевме пети, дали тогаш не чинеа. Да, тогаш никој не рече дека подготовките не... се добри. Меѓутоа, генерално, играчите, кога им требаме, се добри со нас, кога не им требаме, не сакаат и не се навикнати на критика. Односно, постојано ги слушаме едните исти изјави дека толку не се можностите, дека ете ние дававме максимум, оставивме срце на терен. Никој нема да ги искритикува некого дури и да сме загубиле доколку одиграле добро. Јас едино што ми е така малку непријатно што изгубивме 10 од Норвешка, меѓутоа Норвешка е навистина многу подобра од нас. Значи ние да не се залажуваме и Тунис е одлична репрезентација. Ние ја фативме Тунис на мал препад. Да збориме реално. Исланд исто така можевме да победиме, можевме да изгубиме. Работата е што се забораваат игрите. Значи, ние може да играме одлично, перфектно, меѓутоа после година две играта се заборава, се памети само резултатот. И секој ќе пометиме дека ние сме играле, сме победиле две африкански репрезентации, сме играле со една европска нерешена, ништо повеќе. Никој нема да каже дали е тоа добро или не. Владко, фамозните 7-6 го одбележа дефинитивно ова првенство. Многу повеќе примивме, а малку дадовме, или ајде да речам нешто дадовме, дали оваа примеса, овој метод беше преисфорсиран, беше употребуван повеќе од што треба, дали го оправдувате овој систем, да речам, на игра? Ќе се навратам само малку на претходните, затоа што малку се прескокавме.
Мислам дека организацијските работи конечно се надминати и никој веќе околу тоа не разговара. Значи, ако некогаш репрезентација била сервисирана како што треба, тоа е во последниве неколку години и тука нема замерка. Значи, селекторот Лино Червар доби едноставно се што посака. Тоа е прво. Второ, сметам дека прво сум човек кој што се залага за македонски тренери и тврдам и резултатите покажува дека најдобри резултати вакви или онакви имале македонските тренери. Трето, мислам дека основа за успех и во спорт и во наука и секаде е критикат. И сомнеш. Значи, мора да има критика. Ма да бидеме светски прваци, ние треба да имаме критика, да подобриме барем 3%, нешто што мислиме дека не чини за следниот пат. Значи, не знам зошто воопшто, ако некој за нешто каже своје мислење, дека тоа е нешто проблематично. Значи, мора да има критика. Е, сега, кога сме веќе кај критиката, 7-6, ростер, замор и така натак. Значи, не можеме да зборуваме за замор против Новешка, каде што Ојлевски игра прв пат 60 минути, каде што Филип Лазаров е свеж, каде што Талевски, Неловски, Дрогришки, никој не може да рече дека се заморени, каде што Лазаров игра во еден правец само напад, каде што Джомба игра напад и одбрана, меѓутоа во одбрана нема нека захтевна работа таму. Велко Марков игра во еден правец само одбрана, и ние кажуваме дека сме биле заморни и не сме можеле ништо да направиме во второ полувреме, не се сложувам. Зошто? Мислам дека играме, значи ние не селекторот го изјави. Значи ние имавме игра прво полувреме и по мене ако реализиравме тие зицери, ние ќе водевме 2-3 на полувреме и приказната ја беше скроз друга, не е битно, заврши 2 и не е крај на свет. Да беше било кој македонски тренер и да побараше тајм-аут во второ полувреме на 7 разлика, не знам дали ќе се вратеше жив во Скопје. Чекаме Лино Червар и македонци. Се извинувам. Значи, клучна утакмица, значи елиминации, па ги гледавме денеска германците во каков Грч игра, како играше вчера Шпанија. Значи, не е спорно. Еден надпревар, се решава една топка, голмани и така натака. Не е трагедија што ние сме изгубили од Норвешка, рековте, речи Гора. Значи, неприятно, сепак. Реално е дека, реално е и на резултатите на крај ќе покаже дека Норвешка е многу силна репрезентација, има огромен напредок, може би најголем со Шведска од сите други репрезентации кои што играат ново светско првенство и тоа воопшто не е срамот. Зборот ми е дека селекторот има третман заштитен максимално од сите, а може би најмногу од новинарите. Значи не може да каже дека со Норвешка сме били изморени. Каже би кажа фактите. Повреди. И повредата на Манасков, и повредата на Миркуловски не беше од некој судар или од контакт. Едноставно се работи, тоа науката и физиологија да го каже, тоа е замор на мускул. Зашто некој го заморил мускулот до тоа ниво? Јас ви гарантирам дека не постои репрезентација во свет, посебно не во Европа, што после крај на надпревари во Лига Шампиони и Сеха Лига, значи играчи кои што наши играат во Сеха Лига, во Лига Шампиони и во Германско првенство, прави базични припреми. Значи, се знае како е поделена сезоната подготвителен дел на преварувачки, преоден таму мај, јуни, јули и повторно подготвителен. Само ние правиме во средна преварувачка форма, правиме физички подготовки во Мавро. Мислам и кажува луѓе што ме знаат дека прогнозирав две операции до крај на светско првенство, за среќа не се две операции, туку се две руптури на мускули. Значи, тоа иде чисто на душа на селекторот. Не може да зборуваме за замор на овие на преварот со Норвешка, едноставно е претренираност во прашање. 7-6. 7-6 е новитет, односно правилото е ново. Предходно беше со маркер, па тој играч беше условно неактивен во напад, нели? Сега може било кој да влезе, било кој да излезе. Предпоставувам на оној кој што ги правил правилата и правил промена е нешто што би можел тренерот да го искористи во ситуација кога е со играч помалку, да се намали влијанието на судиите кој што е релативно големо во ракометот, како сакаме да кажеме дали свесно или несвесно, па во ситуација кога се со човек повеќе или помалку да може да одиграте и да парирате и едноставно тој хендикеп да се анулира. Релевантно и тоа дека може селекторот да гради играта 7-6. Меѓутоа, ние не видовме ни една репрезентација на светско првенство што 60 минути игра 7-6. Без разлика сериозна репрезентација. Дали води или губи и посебно не во клучни надпревари на елиминации.
Едноставно мислам дека ние воопшто не бевме спремни да играме 6 на 6, или ако вземеме статистички на сите предходни првенства, Македонија позиционно игра одлично. Значи нас, оно што треба ние да го развиваме и да го работиме од млади селекции до сениори, тоа е да употребиме онаа фаза од ракомет кај што многу малку употребуваме, значи утопија дека ние ќе правиме чисти контранапади, мора да повлечеме полуконтра и оно што го имаат норвежаните, што го гледаме кај французите, што го гледаме кај данците, оно е продолжен напад на неорганизиран одбрана и лесни голови. Ние тоа го немаме и се уште го немаме и тоа е оно што мене ме загрижува и тоа е правецот во кој што ние како репрезентација и како ракометна школа и како Македонија треба да се развива. Инаку, ако е решението 7 на 6 во ракометот, ви гарантирам и сите одат во тој правец, дека за 3 години голманите ќе бидат 1,70 м, ќе бидат пропаднати спринтери кои што трчаат 10,5 секунди на 100 метра за да можат брзо да се вратат, и ќе имаме минимум 3 играчи во предна и во задна линија со висина на Любомир Вранеш. Ако е тоа едината на ракометот, тога се сложувам со 7 на 6. Голманите беа најкоментирани на цело првенство, основано преризична беше одлуката која беше донесена на почетокот, имаше коментари од спортската јавност. Никол Чемитровски воопшто не доби ни шанса да го увлече дресот, му се случи истото што му се случи и на претходните првенства и покрај Борко и Петер Ангелов седеше на клуба, сега и со Трајковски и со Кирил Колев повторно. Мислите ли дека потегот со голманите беше оправдан, како го коментирате? Па, ако се повикаме на статистиката, играњето на Колев се оправда на неколку надпревари таму кога требаше одбрани. Имаше на, мислам, на... 25. Да. Генерално, голманите се пола тим. Ние, значи, ако имаме 25% одбрани, значи, биле четвртина тим. Ни фали уште една четвртина за да биеме пола. Јас пак ќе кажам дека ако веќе се одеше со три голмани, јас ќе го земев Томовски, па дури ако веќе требаше да бидат четири, дури беше и во игра и Дамјан Ѓорѓиевски од Вардар, Томовски од Металург. Мислам дека таа двојка е некоја иднина на репрезентацијата, затоа што следуваат квалификации. Сега не сум баш сигурен дека Колев и Благојче ќе бранат во квалификации за Европско првенство. Не сум баш сигурен. Мислам дека повторно нешто ќе се експериментира, повторно ќе го викаме Даскаловски, повторно со Никол Чемитровски ќе пробуваме или пак ќе бараме некој голман од, не знам, од некоја друга екипа од Македонија. Одлуката секогаш е на селекторот. Резултатите некогаш може да ве покријат. Во овој момент пласманот во осмина финале ги покрива сите негативни одлуки кои што ги има, односно лоши одлуки кои што ги има донесен во однос на ростерот. Велам дека нема стар и млад, има добар и лош играч. Ако Ристо Арнаудовски е добар со 37, Колев е добар со 39, тоа го прифаќам како одлука. Меѓутоа, мислам дека е погрешна тактиката да имаме возрастни играчи, ако веќе разговараме за подмладување и за подготвување, односно почеток на еден олимписки циклус. Ако размислуваме за Токио 2020, сега треба да имаме помлади играчи, нормално еден искусен голман, и два, не мора се тоа млади, дури може да биде еден млад, другиот да биде кадет, кој што ќе се подготвува, да за 2-3 години веќе почне да брани. Голманите се чуден тип на играчи. Тие се во некој посебен свет, тие не си играчи. Велат, што си ти играч, не сум голман. А, добро. Тие со 40 години се добри. Значи, нема тука мерило. Меѓутоа, проблемот е друг. Ако земе како дојдоа, значи, како беше изборот на сите играчи, тоа е малку чудно. Значи, се правеше селекција на цела Македонија, па... имаме играчи кои што бранат во Лига на шампиони, бранеле во репрезентација, сега не се доволно добри, меѓутоа се добри да подпишат, значи, во странство. А имаме домашни играчи кои што не играат во силни лиги и селекторот не ги гледа, односно ги памети како пред една година го победиле. И од тогаш му се во сетјавањето. Не знам, ја многу не би се
не би коментирал многу околу голманите, сепак пак велам во еден разговор со луѓето од со раководството на репрезентација секогаш спориме што е, како е и ми велат одлуката е на Лино, Лино си го носи крстот, у смисла дека негови се одлуките. Да, го прифаќам тоа и мислам дека квалификациите за Европско првенство ќе покажат дали е тој во право или не. Меѓутоа, мислам дека насоката во која што во моментов се движи не е баш права. Мислам дека можна е да лизнеме, не дај Боже, во овие квалификации отпадот. Чисто, кај кој играч видовте најголем прогрес? Зборувам за некој што веќе се стандардни во репрезентацијата за поздравување борбеността на цела репрезентација. Столе Стоилов, Никола Марковски. Пред да го кажам, сакам да се надоврзам за Горан, овој со Горан за голманите. Значи ја имам еден чист став. Тоа беше кардинална грешка со овие 20 голмани што се отиде на светско првенство. Затоа што не можеш ти да игнорираш, мислам тоа како испаѓа, како да спортската јавност не е доволно интелигентна за спорт. Не може ти да игнорираш голман кој што е прв голман на Барселона. Не можеш да игнорираш голман кој што е брани во интернационалец како што е Митревски. Не можеш да игнорираш голман интернационален како Даскаловски. Значи, да ти фактички ги елиминираш тие три голмани и оди со двајца голмани, немам ја ништо против тие двајца голмани, апсолутно. Ја секој пат за Колев сум рекол дека е одличен голман и дека требаше да биде во репрезентација пред десетина години. Значи, не спорно е тоа. Меѓутоа, да со два голмана од Републичка лига, нема да одиш на светско првенство и да чекаш четири надпревари да голманот почне да брани, мислам дека тоа веќе е не можам да го кажам како професионализам, него како аматеризам. Значи, голманот е главната карика на екипата, Горан Мика 50, јак, од моја искуство кажам 70% е голманот. Ние да имавме искусен голман, но вие на превари, никој пат не може да предвиди што ќе биде. Меѓутоа, па, еве, последна утакмица, ове направ го гледавме денеска, Шариш, 20 одбрани Вол, 20 одбрани Германија. Значи, сакам да кажам, не може без гол. Потоа, читав нека статистика, 25% фатени топки. Тоа е, значи, се граничи дека сам свесно ка ми каже, одам во самоубиствен напад, за да го изгубам натпревар. Тука сум дециден дека најголемата грешка беше изборот на голманите. Тоа гарантирам дека тоа е така. Да. Што се однесува до прашањето напредок на играчите. Веќе по мене тројката предна линија веќе длабоко созреана линија. Имам една од најдобрите предни линии. Значи Манасков, како се овој Стоилов и Џомба. Со тоа што за Манасков веќе го имаме Олевски, имаме уште едно младо, овој уште едно младо крило. Палевски. Да. Од другата страна го имаме овој Поповски, значи тука го имаме Никола Марковски, го имаме Пешевски. Значи тука ова првенство стоило го игра извонредно, значи можел да игра и во двата правца. Значи то, што се однесува до тој дел, тука сме, ја мислам за наредните два циклуса од 8 години, можда не би да тоа сум, али 6 години ќе бидеме одлични, одлични. Што се однесува да за бековската линија која што е води играта, значи, левбек имаме перспективни, меѓутоа треба време за нив, него проблемот е што правиме кога Кире Лазаров ќе остави ракомет. Немаме ни вака да гледаме во перспектива 5 години, не е, може Влача да ме коригира или што ја знам, дека ни имаме таква неадекватна замена, приближна замена, левак. Па затоа мислам дека во таа насока да се размислува, овие четирите бека и останатите кои што се омади, да се форсираат, нема тука што, да се форсираат, убаво кажа Горан, да видиме што ќе направат во овој квалификацијски цикл. Меѓутоа, еден од нив мора да го припремаат и како десен бек. Ако можеше Франција со Фернандес да биде два пати светски олимписки шампион со десњак, висина, зашто и ние победиќи сите тие четворица се високи момци. Значи, веќе една алтернатива десен бек, десняк. Затоа што ја не можам, можда Владко ќе ме коригира. Ја во мој момент не знам Велковски дали е тоа таа перспектива како десен бек, меѓутоа во таа насока треба
Многу, многу да се размислува. И, кога веќе се дојде до оваа солуција за голмани, да се повикаат младите голмани. Добро, како Кире, нема да имаме нормално играч, како што немаме како Пепи, кога беше Манасков. Так. Кога се пензионираше Пепи, велевме, нема веќе како Пепи да има, а го имавме Кире. Така да мислам дека може би сега имаме некој десен бек, ова лев бек, добар. Не, види, од овие четвори така мора да... Не, пази, тие четвори са се неверојатна перспектива. Зависи како... Ја верувам дека Талевски е добро што отиде во Рајнекар Левен. Значи, тамо се друг начин на работа, сосема други услови, друга перспектива е и тоа е убаво. Ја би имал желби уште 20-30 да отидат во тие во големи клубови, онда е сосема друга работа. Владко, следуваат квалификациите за Европското првенство во Хрватска следната година. Мај и јуни се надпреварите, двомеч со Исланд, Украина на гости, домашен надпревар со Чешка. Ваши предвидувања? Па добро, сакам само кратко околу изборот на играчите, значи не ви коментирал избор на селекторот. Едноставно тоа што одбрал, тоа е и негова одговорноста максимална, дали можел да земе, секако дека можел да земе и други играчи, можел да земе и помлади и постари, сепак одговорноста е негова. Факт е дека ние мора да ствараме лидери од овие млади играчи. Во таа работа во наредниот период мора да помогне и Кире Лазаров, затоа што едноставно во еден период веќе нема да биде таква помош доколку ние не створиме нов лидер природен. А и не е страшно, поиако не го створиме, затоа што имаме 3-4, може би 5 играчи, млади, нови, па може би ќе ставиме, акцентот ќе го ставиме на колективот. Едноставно, може би, една од причините за форсирање, значи, нема оправдување за 7-6 играње 60 минути, меѓутоа една од причините зашто е поставена 7-6, е реалниот страф на Лина Червар дека ќе се игра многу често полуфластер. Не верувам, фластер, но и тоа полуфластер. Да, потреба игра на 7-6. Полуфластер на Кире, едноставно со 7-6 се анулираше таа тактичка можност на било кој противник да игра полуфластер на Кире Лазаров. И едноставно заглавивме во еден друг проблем. Може би и во идниот период колективот, акцентот на колективната игра и на многу побрза игра, она што го збориме, модерен ракон, би било решението за нашите уставно проблеми. Сепак, ракометот е спорт број 1 во Македонија. Можеме единствен спорт кој што континуирано се појавува на европски и светски првенства, тој континуитет мора да го задржи. Мислам дека ова светско првенство мораше да се искористи за развој, поголем развој на овие млади играчи. Оптимизум за квалификациите, затоа што мислам дека Украина не заврши на голема работа поведувајќи го Исланд дома. Мислам дека со 3 победи што се реално с дома и против, веќе Украина е победена, со Исланд, со Чешка и со победа во Украина ќе бидеме сигурни учесници на првенството во Хрватска. Значи, јас сум оптимист и мислам дека, ја може да разговараме после 6 месеци, дека Македонија ќе избори пласман на Европското првенство во Хрватска, каде што ние многу географски поблиску и ќе има многу поголем број на навијачи, и се надевам дека тоа Европско првенство ќе го искористиме за развој конкретно на овие млади играчи и ќе ги тргнеме овие аномалии условно кои што ете ги приматуваме во начинот на игра сега. Остана уште многу прашања неодговорени. Имаме уште само 2 минути да прокоментираме на што денеска се случуваше. Мислевме дека изненадувањето е данска елиминацијата од Унгарија, се случи пред малку Германија да биде исфрлена од Катар. Што предвидувате во завршницата на овој мундијал? Накратко. Па разговаравме пред емисијата. Сигурно дека ќе има уште изненадувања. Нормално Франција е голем фаворит. Меѓутоа, јас реално не сум гледал Шведска. Не знам че Шведска како игра. Сите велат дека игра одлично. Меѓутоа, мислам дека Норвешка, вака како што игра, ќе биде многу, многу интересна. И мислам дека може да стигне, значи, до полуфинале без проблем. А французите се под голем притисок. Ќе имаат тие помош и од суди, и од се. Меѓутоа, ништо не е невозможно. Почитувани, ви благодарам за двојното време. Очигледно можеме со часови да зборуваме за ракометот. Останува актуелна тема во моментов, па и постојано во текот на целата година. Ви благодарам за вниманието со кое што го следевте ово издание на Спорт Дебата. Останете натаму со програмата на 24 вести. Од мене пријатно.